Полицијата потврди дека вчера попладне на клиниката за пулмологија бил пронајден и приведен 60-годишниот Фейзи Азири, обвинет во случајот Монструм. Полицијата го чува Азири во болницата по информацијата дека е во бегство, односно дека не се вратил во Штипскиот затвор, каде треба да издржува затворска казна за друго дело. Поради неговото отсуство, вчера беше одложено рочиштото за петкратното убиство кај Смилковското езеро, каде за прв пат предметот требаше да го застапува специјалното јавно обвинителство. Случајот со апсењето на Азири е целосно расчистен и тоа воопшто не е задоцнето, смета министерот Оливер Спасовски. Во однос на апсењето тоа не беше воопшто доцна. Во моментот кога е пронајдено лицето, е стражарно обезбедено на клиниката за пулмологија. Ние во истиот момент не можеме практично да ги информираме сите медиуми, после тоа го ги известивме медиумите и го известивме затворот кој што распиша потерница или барање за негово приведување. Директорот на Штипскиот затвор потврди дека Азири околу 50 дена го водат како лице во бегство. Вели дека Азири имал прекин на затворската казна од министерот за правда, пошто требало да се врати во затворот. Осуденото лице беше задолжено само да се јави во казано поправниот дом Штип по истекот на прекинот на 1.3.2018 година, заради доиздржување на казната затвор. Истото на предвидената дата, 1.3. не се јави и ние како казнено поправен дом испративме известување до судија на извршување на санкции дека осуденото лице по истекот на прекинот не се јави во нашата установа. Адвокатот на Азири Насер Рауфи вчера изјави дека неговиот клиент се лекува во клиниката за пулмологија и затоа бил спречен да дојде во судот. Мојот клиент имаше дури решение за прекин на затворската казна, по друг, тоа е кривичен предмет. Истиот дури и така болен доаѓаше на две главни расправи кои беа одложени од други објективни причини. За поврзаноста на високи функционери од ДУИ, вклучувајќи го Невзат Бејта со случајот Монструм, председателот на партијата Али Ахмети рече дека нема информации за процесот. Јас немам информации, затоа што не сум дел од тој процес и тие објаснувања би било добро да ги побарате во самиот процес кој што се одвива. Во однос на Алил Демири и Афрем Исмаиловиќ, кои се во бегство, а се исто така меѓу обвинетите за Монструм, министерот Спасовски рече дека полицијата има одредени информации, но не можат да ги споделат со јавноста.